За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Значи, Прилепчани уште еднаш покажа и докажа дека си го сакаат својот град и сакаат тој град и околината на градот да бидат чисти, бидејќи сите ние сакаме да живееме во здрава животна средина. Затоа треба малку повеќе грижа и момци, како што е Виктор Петровски, кои што ќе иницираат активности, ќе ги поврзат сите оние кои што имаат нешто заедничко, а тоа е љубовта кон својот град и љубовта кон здравата животна средина. Добро ни дојде и честитки за она што вчера се случуваше на падините на Маркуполе. Добро ме најдов, мило ми е што сум тука, фала ви што ме поканивте. Кажи ми, како течеше акцијата да си го исчистиме градот, да си го исчистиме Прилеп? Дали си задоволен од одзивот и како беше целата таа активност? Неколку часов нам би рекла, од пладне па така, до 3 до 4 часа беше сето. Ајде да чуеме. Па јас сум и повеќе задоволен, дефинитивно. Значи имаше одзив, баш како што рековме минатиот пат кога гостував тука, дека Прилепчани одвај чекаат некој да ги иницира, да ги мотивира за нешто убаво. Значи има доволно луѓе кои што сами, само иницијативно пишаја, се јавија и дојдоја и поканија и нивни пријатели. Иако се откажа, првин беше нели за денот за пролета планирано, имаше многу снег тој ден, го откажавме еден ден пред нас, пред 21-ви, за поедна недела, то беше вчера, се одвиваше сето преубо, акцијата, јас ја сметам, и сите мислам дека баш ја прогласивме за успешна, Маркуполе го исчистивме, значи, Почнавме прилично добро. Значи, од каде почнавте? Почнавме од кај Слон, во Кучубре. Значи, од пред Маркуполе, пред Слончето, околу Слончето. Значи, се собрав. И тука си почнавме. Значи, си направивме една агенда, еден план, се запознавме, имаше склопување на нови контакти, тоа беше најубавиот дел. Значи, то јас би сакал да продолжи, дефинитивно, да си изградим една навика, што ќе си ја култивираме, ќе си ја негуваме, повремено не мора секоја недела се разбира, еднаш во месецо, еднаш на 2-3 недели, еднаш на 4-5-6 недели, да се собираме, да си направиме една група, која што веќе почна да се зголемува се повеќе, значи, да си го негуваме ова. Почнавме од Слончето, и полека одевме нагоре, значи, по патот. Значи, првин десно, кај што беше чешмата, на кај паркингот, за на кај трескавец за право, што се продолжува, исто и тука имаше многу за чистење, премногу имаше чистење. Очекувавте ли толку отпад да има на тие места? Па јас, бидејќи го видов сето то една недела пред сето ова, веќе видов што се случува, истото е и на Селци, и на Волково, ова е исто еден голем апел до љубовџиите. Најмногу се да си земаат сонив. Значи, сосема е убав чинот да се појди во природа со љубениот, со љубената. Ова е само еден апел, ништо да не оставаме на планина. Значи, исто така, ова е еден голем апел до надлежните институции да се наместат контейнери на тие места. Дефинитивно мора, оти ако ги нема тие контейнери, не знам дали имаме, дај Боже, да имаме доволно свесни луѓе кои што нема да оставаат ништо таму, но се уште не знам дали сме до тука, се наближуваме до таму. Контейнерите многу ќе сменат. Третото место беа тие двата летниковци дрвени, значи, што се едниот, па другиот до подкрст, имаше многу за чистење таму, многу, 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 и знаете како, некои 90% се исчистија од, од марковите кули, 90%, уште 10% имаше непристапни места кои што останаја неисчистени. Имаше многу исфрлан отпад во места сполни со трња, обраснати со трња и ни се кинеа на раквиците. Значи, тоа беше наистина проблем. Шишине има исто и пластични, и фрлени на некои нептен непристапни места. Но акцијата стварно и повеќе од успешна се покажа. Значи,
од првиот ден, вчера, веќе, баш на сите бевме задоволни. Во 3 часа активно работени, дури со мали одмори, се си изчисти до крстот. Имате ли во предвид колку кубици отпад собравте? Рековте дури и не можете целиот отпад да го соберете затоа што не соодветно бевте опремени, ви требаат наракпици кои што се што не се кинат. Да, што не се кинат, бидејќи гумените не можат да овозможат таква заштита. Имате ли, бидејќи знам дека и соработувавте со комунале за да ви обезбеди транспорт на отпадот? Да, Сабајлето, денес Сабајлево јас се слушнав, веќе е земен отпадот. Значи, се собра прилично голема количина на отпад, значи да се наполни на голема приколка, не знам, камионче, баш така нешто може да се речи. И тоа го направија колку доброволци кои што сакаа да присуствуваат вчера? 3-40 души бевме, мислам дека баш, ако не се лажам. Значи, што дојдоја, значи, Елена Лейди Фит, ке ги спомнам, Извидничкото друштво, заборе Феникс, мислам дека беше Феникс. Името. Професорот Никола Димитров, ако не се лажам. Се, многу нови луѓе се пријавија од вчера до денес, нови имена ми се. Значи, веќе ни се зголемува групата се повеќе. Значи, расти, очекувам и уште поголема поддршка, ми се јавија исто од неколку друштва други, дека во наредна иницијатива ќе имаме уште поголема поддршка, така да сме на добар пат. Одлично. Интересно беше фотографијата и ние ја споделивме на социјалните мрежи од тој што беше најмладиот учесник. Можеш ли да ни кажеш колку години имаше и како тој се вклучи во целата активност? Тој беше синче на Јасна, мислам дека се викаше женичката од Lady Fit. Години имаше, мислам дека таа група, исто така имаше и луѓе околу неколку поголема поддршка и на по... од она што ние како медиум го... и чинам дека со големо задоволство луѓето ќе на музичка пауза и продолжуваме понатаму, а сите оние кои што сакаат да се вклучат рекори, може слободно да се јават на нашиот телефонски број 895-595. Значи, јавете ни се и ќе можете да контактирате и со Виктор, да се пријавите, а може би и ќе можете да пренесете некои идеи кои што вие самите ги имате за да се збогати целата та екоактивност. Продолжуваме со музика.
Секако рековме, има голем број на поддржувачи на еколошките акции. Имаме следбени кои што не следи на социјалните мрежи. Да чуеме со кого разговараме. Добар ден, на телефон Лилјана. Поздрав до гостинот. Случајно се најдов на мрковите кули вчера и ја проследив акцијата која ја спроведува. Значи, многу е за поздравување, меѓутоа, нивото на свеста и граѓаните треба да биде повисоко и да нема толку разфрлање на ѓубре. Значи, би сакала и јас во следната акција да се приклучам, доколку може. И голема поздрав до гостинот и до сите кои вчера беа присутни на оваа акција. Лилјана, благодарам за поддршката. Дали имаш ти може би некаква идеја со која што би се збогатила еколошката акција која што ќе се одржува наредните викенди? Би требало вие како радио да инициирате исто вакви акции. Ебе, јас би се приклучила, меѓутоа како што спомнав, свеста на граѓаните да биде на повисоко ниво. Своето ѓубре да си го носат во кеса и да си го фрлаат во своите канти за ѓубре. Благодариме за јавувањето, Лилјана, се слушаме, а секако тебе те очекуваме да учествуваш на наредната акција. Благодарам, поздрав, пријатно. Пријатно. Значи, поддршка и исто така и една забелешка, тоа секако е во однос на едукацијата, информирањето за тоа како граѓаните треба да се однесуваат со отпадот и со околината. Имаш ли ти некоја идеја како би можело да се намали тој отпад? Рековме дека требаат канти, дека требаат одредени значи индикатори кои што ќе ги инспирираат луѓето и ќе им ја вмрежат во свеста за да го задржиме просторот чист. Да, баш вчера ги дискутиравме некои од тие идеи со професорот Никола, значи да се дефинитивно треба да се постават контејнери каде што кои што ќе се празнат често од комуналните служби, што поголеми поможност, значи треба контејнери и табли каде што ќе пишува да не се фрла ѓубре. Кога човек ќе види дека има нешто такво, веднаш му текнува некоја, му се буди некоја самосвест. Значи, седеш што носи со себе да си земи, да си прибери. Да не остава на други. Имаше една забелешка од страна на наши следбеници на Facebook фан страната околу тоа на каков начин треба да се грижиме и како општинските служби треба да земат, да преземат одредени мерки за да ги казнуваат оние кои што се неодговорни и несовесни, дури и предлози од типот на да се постават одредени камери, да има инспектори кои што ќе бидат цивили на некој начин инкогнито ќе имаат во предвид што се случува во градот и во околината. Тоа звучи многу практично, дефинитивно. Да, кога имаме закони за не толку многу лоши работи, а многу строги закони, значи буквално така ќе се изразам, зашто да немаме казнување за ѓубриво, значи за оставање на ѓубре, дефинитивно. Камери е одлична практично решение кое што сепак ќе воспостави една посериозна дисциплина. Јасно. Сега да проговориме за оно што ќе се случува наредните викенди. Имаше најава и последниот пат кога беше тука кај нас во студиото дека тоа ќе следните чекори се уште две вакви екоакции. Кога би се одржале тие, на каков начин и да, каде? Следната акција, значи се планира баш како што и настана креирањето на овој настан. Значи прва локација да биде Маркови кули, втора да биде Селце. Сега тука ни треба уште поголема поддршка. Значи добро е да се пријават што повеќе луѓе, сите се добредојдени, прилепчани да покажиме, да ја извадиме нашата човечка природа на виделина. Ќе биде дефинитивно добредојдено секое едно присуство. Значи околу организацијата јас ќе се потрудам, значи да побараме поддршка и од поголеми фирми, компании кои што можат на било каков начин да ни излезат во пресрет. Значи, пример, Витаминка ни дадоја на раквици.
За сега тоа беше нашата поддршка. Добро, може би ќе се јават и други компании кои што ќе дадат поддршка. Дай а тоа би значило пред се во тие заштитни средства, опрема за да можат луѓето кои што ќе дојдат облечени спортски, за да, да можат на некој начин подобро да се движат низ природата. Ви треба значи заштитна опрема, ви треба исто така кеси. Кеси најмногу од се, да, значи кеси најмногу од се ни треба и ќе се потрудам јас да се оглася, јас на сите им кажам, земете си со вас кеси, но од кеси не е зијан и да имаме вишок, значи сите ќе ги наполниме во секој случај. Ке има луѓе кои што ке му снема нив кеси, ке му дајме нив, значи битно е да имаме луѓе и кеси да ни, да имаме шо поголема поддршка за кеси, значи за да има практично, практична вредност на станот. А околу други детали околу сето, тоа би било супер, значи да ни донираат, пример, по една лименка пивце, сокче, вода, фирмите кои што можат тоа да го, да го спроведат, да го возможат, јас лично ќе ги контактирам некои од нив, па ќе видиме. Одлично. Тоа значи збогатување на настанот. Да. Но еве моја идеја, оние кои што музицираат, оние кои што знаат да пеат, оние кои што знаат да свират, зошто да не, па да има и подобро расположение. Точно. Во однос на дружењето. Точно, да, и околу тоа јас баш ќе се потрудам. Значи, можеби ќе најдиме доброволци кои што би го збогатиле тој настан со неколку часовна музичка представа. Значи, опции имаме многу. Дефинитивно, опции имаме многу. Кога би започнала наредната акција? Рековме наредниот викенд. Тоа би било исто вака напладне? Да, недела, 12 часот, може сите да се собериме кај подвожњакот, значи, и полека ќе си се упатиме кон селце. Значи, сиот, значи, буквално од тука да почнеме и да стасаме до манастирот. Деновиве исто така имаше само иницијативно организирани и други еколошки акции на други супер локалитети. Дали си размислувал можеби да се мрежите, да бидете заедно, да настапувате заедно? Да, со најголем кеф од душа би се споиле сите. Да, да, да. Зошто да не? Исто така има и еколошки друштва, здруженија кои што работат во Прилеп. Можеби си стапили во контакт со некои од нив, дали некои ти се јавиле? Еколошки друштва што баш да речам се бават со активности со чистење во Прилеп? Да, еколошки друштва за заштита на животната околина. Дали воопшто стапиле во контакт со тебе, дали кажале дека се членови на тие здруженија кои што би сакале да помогнат или еве да апелираме доколку сака? Ете така, да апелираме сите кои што можат да ни, да ни се приклучат. Значи ќе направиме, јас ќе направам сега една Facebook група и може полека да си се додаваме сите кои што сме вакви истомисленици. Да изградиме една баш она снажна еко свест. Оно што мене ме привлече е насловот на акцијата «Да си го исчистиме Прилеп». Навистина привлече многу внимание и верувам дека и така ќе биде и понатаму. Верувам дека ќе создадете една мрежа од млади екоактивисти, не само млади, туку и повозрасни кои што так си ја сакаат природата. Но оно што би сакала да запрашам е, ти напомена предходниот пат дека имаш и професија со која што се бавиш, исто така дека долго време живееше во Охрид. Ајде да ни кажеш кој е Виктор Петровски. Што работи, со што се занимава, што го интересира? Така, па како и секој донекаде свесен човек, ме интересира природата, здравјето на прво место, дефинитивно. Така и се роди плодот со ова сето. Да, кажав дека повремено живеам во Охрид, повремено во Прилеп, движам, сега се уште ја користам некоја слобода. Инако сум информатичар, се занимавам, значи, со информатичките науки во суштина, маркетинг, интернет маркетинг, тоа е едно големо поле сега што кога човек ќе навлези тука се шири и отвара нови и нови опции, врати, како буквално како игра. Најмногу живеам од тоа, а мојата хоби професија, ќе наречам, што полека станува се по-сериозна. Значи, минатите 10 години, нешто што ме смени како човек е науката на дишењето. Значи, тоа е една длабока, древна, холистичка наука, која што склопува многу други древни, стари науки, кои што се
многу, многу, многу мојкни. Значи, терапија со дишење е нешто што го споделувам со луѓе, најмногу по пат на индивидуални сесии, меѓутоа и често се случува и групни сесии. Значи, дишењето е наука која што луѓето полека се повеќе ја откриваат. Значи, едно од моите улоги што јас си ја пронајдувам, значи, во светот е баш да споделам за вредноста, луѓето да се разбудат за битноста на дишењето, затоа што дишењето е практичен природен органски метод до комплетна благосостојба, значи на физичко ниво, емоционално ниво и на ментално ниво. Дишењето е наука која што сега и най-успешните луѓе кои што остварили големи работи се разбудуваат за битноста, затоа што се потекнуваат менталното здравје, корен на физичкото здравје. Дишењето е наука која што овозможува секој човек едноставно да живее многу по-квалитетен живот, по-присутен живот, по-свесен живот, ослободување. Дишењето е нешто што нуди ослободување од непотребен терет од минатото, близко или далечно минато, што огромен број од луѓето го имаат како терет. Значи, нешто што овозможува да ја креираме иднината многу полесно, да се ослободим од сите внатрешни блокади, значи што не кочат во животот, се потекнува од нас и најголемото нешто што не учи дишењето и сите тие древни науки како йога, холистика, значи чигонг, таоизам, едноставно дека човек си го креира својот живот лично тој. И тоа е најбитното нешто што сите треба научиме. Е сега, мојот протокол низ кој што го зборувам ова сето е науката на дишење, терапија со дишење, која што само во една сесија се случува, значи, мислим случајно прилично голем број пати, да му се смени за секогаш животот на еден човек. Дефинитивно, значи, тоа е преубаво искуство да го, само да го гледам. Јас живеам за тоа, значи, јас буквално живеам да го видам тоа. Кога зборуваме за дишењето, тоа е, значи, најважното што би било? Ритамот на дишењето, начинот на кој што се диши или треба посебно да се научи како треба да се диши? Да, видете, вака, значи, интересно, во наше општество имаме толку многу луѓе со завршен факултет, магистратури и докторати, кои што се уште не знаат да дишат. И, всушност, никој не е научил. Едноставно, општеството е моментално во таква состојба каде што треба дополнителна едукација, човек да се едуцира на подлабоки нивоа, затоа што нашата прва магистратура треба да биде, пример, начинот на дишење, мислење, дејствување, хранење, живење на секојдневието. Значи, тоа е првиот факултет што сите треба да научиме. Тоа кога научиме како што треба и практикуваме, нашиот живот ќе почне да цвета. Значи, тоа е интересно како е поврзано. Значи ли тоа дека можеме да се избориме со овој брз, експресен ритам на живот? Да, дефинитивно. Кога не е ова чист оптимизам, слеп оптимизам, туку е практично живење спрема мене, дефинитивно сум уверен во тоа. Забрзувањето на секојдневието е само знак дека еден дел од нас треба исто што е многу најверојатно бавен да се забрза, да влези во хармонија со брзината на живото. Од друга страна, пример, дишењето и холистичките науки во основа не учат дека еден дел од нас треба исто така да забави, значи да живе во моменто. Јас преку дишењето, преку терапијата со дишење на најпрактичен начин го споделувам ова кон другите. Значи, нормално, за правилно дишење, терапија со дишење е многу повеќе од правилно дишење, меѓутоа правилно дишење е основата, темелот, на кој што полека се надоградуваме и кој што отвора суптилни длабочини невидени предходно кај луѓе кои што не се занимавале свесно со посуптилните нивоа на умот, на здивот, на телото. Што би било прво што би му го кажал на некоја, ти забележуваш дека ритамот на дишење, начинот на дишење не му е како што треба? Што е она што прво би му го кажал? Првото нешто како што совет? Секогаш иди е го наблюдуваме дишењето. Дишењето, значи брзината, длабочината и регионот во кој што дишиме.
Е, сега, кога го наблюдуваме едно дишење кај еден човек, тука веќе добиваме еден печат, еден образец во него што се случува. Не постои лошо, неправилно дишење. Меѓутоа, пролонгирано дишење, забрзано дишење и пример на уста дишење, што многу често се случува, дефинитивно предизвикува, значи, човекот да му се крени притисоко. Една техника кај двајца различни луѓе може да предизвика комплетно спротивен ефект и обратно. Различни ефекти, различни техники на дишење може да предизвикаат кај двајца сосема ист ефект. Значи, терапијата вклучува сесии и часови за човек да го рекалибрира, да го отвори здивот комплетно, да го ослободи, значи треба да помини еден серијал на часови, барем 5-10, 20, зашто многу често се случува, ни еден човек не останува на 5-10, после остануваме во добра комуникација и комуницираме цело време во надоградување на истото. Значи, дури да се рекалибрира здиво, во суштина тоа е реповрзување на нервите во органите, во суштина, треба некое време. Никогаш не е нешто со техника што се решава. Значи, тоа е еден цел холистички пристап. Одлично. Значи, сите они кои што се заинтересирани да си помогнат себе си, може да те контактират. Да, се разбира. Дали може би планираш часови за дишење на овие еколошки акции по завршувањето на акција? Се разбира, да. Тоа е едно нештата што само ми дојде, зашто да не е, значи, полека ова акција да ја збогатиме сите со по нешто свое, со по некоја вредност. Дишењето се разбира дека ќе биде дел од сето тоа. Луѓето го сакаат, нарочито групните сесии, значи луѓето му е интересно, сакаат да допрат затоа што само едно минутно дишење разбудува толку интензивна енергија што на луѓето му станува интересно и сакаат да се занимава после тоа, да го истражуваш, затоа што тоа е нашиот здив, тоа не е нешто однадвор туѓо. Да. Одлично. Виктор, ти благодарам за гостувањето. Ние ќе бидеме секако и понатаму екопријатели, ќе соработуваме и не много. Само околу тоа, туку и другите две теми кои што ги зачнавме, а тоа е информатиката и секако науката за дишењето, која што морам да признам дека не е многу позната кај нас, а би требало да обрнеме повеќе внимание. Така. Фала ви многу што ме викнавте, баш ми е мило. И секако ќе информираме за наредните чекори околу еколошката акција, за се она што ќе преземате и за секако омасовување за тоа што има заинтересираност и зошто да не, да си го исчистиме прилеп. Прилеп, точно. Благодарам што. Фала ви многу, убав ден на сите. Зажбеније во Охрид не слушаме Радио Пела. Слушајте на интернет. Радио Пела. 96,8 FM.